Па, ако мене ме прашате, најубаво е да си дете. Е сега, па, најлесно не е, ама сите мислат дека може да ти кажат нешто паметно, возрасните ти се прават паметни сега. Сите мислат дека се попаметни од тебе. Ама, сепак, возрасните некогаш забораваат да се забавуваат. Навистина, значи, секогаш тие мислат само на стреси, работа, дали ќе земат пари, дали ќе земат плата, дали ќе платат кирија, интернет. Но, сепак, треба помалку да останеш дете, тоа секогаш. Еве, за пример, ќе го земам вујко ми. Тој, значи, со вујко ми кога сум јас, секогаш се чувствувам како да сум со другари. Бидејќи тој прави смешки, знае да се забавува, да си игра. Секогаш сакам да останам како вујко ми. Сепак да сум голем, но помалку дете. Сепак во срцето да сум возрасен, но и помалку дете.